трагајќи по виновникот. Кај нас постојано одговорност не се бара во себе, туку секогаш и секогаш за се лошо што се случува, се обвинува некој друг. Редовна состојба е да се бара алиби, а никогаш да не се види чие е лицето во огледалото. Самиот наратив дека ќе правиме влада без Албанци е проблем. Не дека тоа неможно, ја навивам ВМРО да формира влада без Албанци, знаете зошто? За да се убеди македонската јавност дека не се проблем Албанците, македонските партии се проблем. Еден од неколкуте фактори врз чии плеки паѓа неподносливиот товар за лошите изведби на процесите, полека ама сигурно се обелоденува, бидејќи како траги во снегот, се гледа кој ги направил погрешните чекори. Видете вака сега, ние некаде имаме слободни проценки, се некаде 700.000 Македонци со македонски патни исправи надвор од државата. Бојкотиран беше пописот. Не е точно дека они не ќе да се попишат. Беше бојкотиран благодарение на архиепископот на МПЦ, господинот Стефан, и на две опозициони партии. А така ќе биде и во иднина ако се има предвид дека изборот на страната од секогаш бил проблематичен, особено кога едната, фалената и љубената, никогаш не се ни однесувала според очекувањата на народот од оваа земја, иако постојано се акцентира како голема душегрижничка. На американците не им значи ништо. Не, едноставно, нивната цел се исполнува, а колатералата за нив е неважна. Во руската дипломатија и политика има малку повеќе емоции. Сепак, без чувства и осет за сопствената улога во системот, тие што станаа тоа што станаа, благодарејќи на влијанието на моќта на локалниот југоисток и делумно на северозападот, имаат толку сила и храброст да одредуваат чии очи на која страна од светот загледуваат. Кога се спомнува Европската унија, некој тука ги фаќа паника. Не, не, грешка во перцепцијата. Служби на Русија. Не. Само вака. Значи, тоа е реторика од партијата кај што доаѓате ви. Тоа што некој доаѓа од иста партија не е правило за идно однесување, оти тој што истапил и останал без стадото, бива предмет на горчлив цинизам, откако поради веќе неразбирливите блокади на градот, ќе побара нечие повлекување. Нема услови за работа во советот. Неговата советничка група го опструира и не е присутна во салата за одржување на седници. Вие, претседателе, од тие што ве изгласаа, немате поддршка. Поднесете си оставка. Оваа сугестија ќе ја разгледам многу сериозно. Благодарам. И на крајот, пред да биде донесена која било одлука, мора да се искомуницира со висши сили и со гатачи. Тетка ми ја сонував и го сонувам тете ми кој е починат. Со колата ја зема од Ѓорче и јас го чекам да дојде према Влае и го видов и ја однесе према Ѓорче Петров, бидејќи е погребан и во Ѓорче Петров, реков тетка ми отиде. Истиот ден ми јавија дека тетка ми е почината. Американците, сакајќи или не сакајќи, го разбудија. Во спротивност, со вакви способности, ќе требаше ептен да се пази да не заспие, оти кој знае кој и што може да му дојде на сон.